Започнуваме со најновата естрада плюс. Минатата година ја заокружија со максимални работни ангажмани. Станува збор за битолскиот бенд Деси и Адути. Иако обстојува долго време на македонската музичка сцена, сепак најповеќе се барани во битолскиот крај. Тие најавуваат и нова авторска песна за оваа година. Когаш да не се разделиме, срца да си слеме, живот да живееме. Заокружија уште една успешна година на работен план. Битолската група Адути заедно со женскиот вокал Деси бележат и понатака бројни работни ангажмани. Најповеќе беа барани во битолскиот регион, откаде што и потекнуваат. Сега моментално настапуваме во Император во Битола. Таму сме како редовно и летото свадби. Свадби, крштевки, приватни забави, така. Да. Претежно битолскиот крај или да, пошироко? Да, претежно битолскиот крај. Неодамна, при крајот на минатата година, Деси и Адути реализираа лайв шоу со неколку кавер македонски песни, а не ја исклучуваат и идејата во оваа година да направат и своја авторска песна за своите обожаватели. Па имаме нешто во план сега, така. Само нека поминат овие празниците малце. Така. Така. После нова година. Ќе направиме нешто ново, нешто наше, така. Така. Да биде, да слушнат народот. Так. Сигурно ќе биде тоа пак нешто со импродукција. Так. Во соработка со импродукција. Инаку, долгогодишната соработка и обстојување на Адути и Деси доведува до тоа да имаат еден посебен репертуар при своите настапи, на кој ретко дека некој би останал рамнодушен. За таа љубов да наздравиме, никогаш да не се разделиме, срца да си слеме, живот да живееме. За таа љубов да наздравиме, никогаш да не се разделиме, срца да си слеме, живот да живееме.